Да има здравје и конечно да заврши пандемијата со коронавирусот. Ова е најголемата надеж на тетовци за новата 2021 година. Тие потенцираат дека сите во светот сакаат што побрзо да заврши оваа ситуација и сите повторно да се вратат на вообичаеното извршување активности без рестриктивни и заштитни мерки. Ова се очекувањата на тетовци за новата 2021. Кои се вашите очекувања? Па сега зависи како... И ако набават лекарства за да може подобро да се спречи тоа и да не дојде до проширување, ќе има спас некако, ама ако инаке не се води рачун, се знае проблемот. Може још повеќе да се позарази народот. Дај Боже дека ќе заврши сите го стаеле датата која ќе заврши. После кој ќе заврши, само Господ знае. Очекувања некои за 2021 имате дека ќе биде можеби подобро, дека ќе заврши? Не верувам. Не верувам. Чим почну овака, не верувам да има ништо. До сега нема ништо и за тоа, и за 2020. Чим се продолжи, пак ќе има вирусот од џабе. Ништо нема да биде. После тешка година со низа предизвици, граѓаните велат дека здравјето е најважниот приоритет и така и ќе биде во годината која ни предстои.